да пустиш не значи да не се храниш здраво, велат лекарите за великденскиот пуст. Доктор Валентина Митрова, специјалист по општа и семејна медицина, вели дека она што му е потребно на организмот може да се најде и во растителните производи, а не само во оние од животинско потекло кои не се консумираат во овој најригорозен пуст по црковните канони. Значи зеленчукот од една страна, овошјето, меѓутоа има и замена. Значи она што го има во млечните производи, значи знаеме дека има на пазарот многу, значи од млеко од соја, оризово млеко, бадемовото, замена на сирењето и на млечните другите млечни продукти, значи го има во тофу сирењето, кој што е производство од соја. Така да можат, значи, и откастите плодови, и ќе добијат она енергетска, калориска, енергетска вредност која што е потребна. Пустите, според лекарите, имаат и медицинско оправдување и тие ги препорачуваат, бидејќи представуваат еден вид детокс на организмот. Сепак, кај одредени групи граѓани, пустот воопшто не е препорачлив, а особено треба да внимаваат оние кои имаат здравствени проблеми. Оние што имаат здравствени проблеми, меѓутоа се решени да постат, секако најпред се не треба да ја прекинат терапијата кој што е ординирана од специјалистите. Знаеме дека старите и болните лица и трудниците не се препорачува да постат, затоа што е потребна една балансирана и правилна исхрана. Периодот пред постот, иако треба да вклучува подготовка, сепак организмот нема да добие толкав шок кога ќе започне постот. Затоа пак, вели доктор Митрова, важно е прилагодувањето по завршување на постот кога луѓето и барале лекарска помош поради пријадување панкреатит, воспалување на жолчката и слично. Може би пред постот не е толку, да не кажеме, шоков. Ке му дојде еден вид на добро на организмот, затоа што ќе настане едно чистење или деток, што предходно го реков. Меѓутоа, влегувањето од периодот на пости во нормална исхрана, така да кажеме, знаеме дека може да биде еден шок за организмот, затоа што обично настанува празник, Великден, кога нашата трпеза изобилува со, така да кажем, калориска храна и може да дојде до несакани ефекти на нашето или на оние кои што постат здраве. Затоа тога се препорачува. Храната треба да биде лека, не лекот храна, е девизата која ја посочува доктор Митрова. Клучот е во балансираната храна и за време на постот и по завршувањето на истиот.